Ете, после разговорот. После ми, разговорот. Ама не може вака еднаш да бевме застанати нормално. Значи, чекай, се почнува шпица, јас и ти чекай, стално во некој муабети. Добри сме? Okay, чекай, вака се поднаместиме. Добре, добре. Вака ракавите да ги затегнам, може, дека да почнем, okay, може да почнем. Јас вака се га сакам, да кажам. Знаеш колку го обожувам спортот, така? Ух, да, да. Во ракомет сме биле многу многу успешни. Многу успешни. Во кошарка сме биле исто. И тоа многу добро. Со фудбалот клан се бевме сега рангингот на FIFA бевме, ама сега се качуваме. Се имаме прогрес. Мислиш? Да, мислам дека ќе биде окей. Глеј, инвестиција, задоволство, љубов кога се поврне. Дали во младите сили треба да го бараме, да ги бараме оние и таму е прогресот е таму. Ракометари, кошаркари и така натаму. Ќе ги прашаме и Милева и Тина и Никола. Ја многу често знам да слушнам од спортисти мајстори, вела дека до 32-та година, 33-та се најдадат, односно се даваат најдобрите максимални резултати кај еден спортист. Меѓутоа, веројатно е така. Ке видиме, ке прашаме. Ние сме сепак неуки во тој да, за една, поглед спортски. За едно средно школо, наречено спортска академија, која што години. 6 години. Ги имаме, навистина, во студиото на Утринска на Тилма прекрасни ментори, луѓе кои што вите како си ја знаат и ја познаваат својата работа, да, од областа која што тие ја работат. А станува збор за веќе добро познатата Милева Билкова, како наша една од најдобрите наши ракометарки. Да знаете јас колку лудова по вас. Не дека не денеска не, меѓутоа особено кога беше нели сето таа Ја имаме Тида Петковска и Никола Божиновски. Ракомет, фудбал и кошарка. Тоа се тие едни прекрасни три сегменти и најбараните спортови во светски рамки. Прецен, добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Сема ова три спорта постои и тенис. Меѓутоа, од оправдани причини, менторот тениска паралелка не можеше да дојде во емисија. Па... Следна прилика. Да, следна прилика. Се надевам. Така. Ајде, ајде на почеток малку за средното училиште, односно за оваа спортска академија која што постои веќе 6 години. Колку досега сте задоволни? Како функционира? Колку млади деца се запишуваат во ова средно училиште и каков и кадар испадна од функционира да, сето тоа? Значи, Државното спортско училиште, спортска академија постои. Ова е петта година, една година, шестата е. Веќе една година извадивме и матуранти, завршени се дечињата, некои од нив се веќе и репрезентативци во сениорските репрезентации. Може да ги спомнеме кои се... Токму така, во четврта година кошарка, пошто ние сме кошарка, завршија Михајло Митев, кој е потенцијален кандидат на списокот за селекција до 20 години, Блажо Митков, Дарко Гоцевски, Кристијан Саздановски, некои веќе од нив настапуваат во сениорските екипи на Македонската лига во Државното надпреварување. Значи, првата генерација веќе помина. Школото секоја година се повеќе се реформира и сите недостатоци што ги имавме во предходните години пробуваме... Ги санирате со текот на годините? Така, да ги санираме. Се со цел да се подигне школото на едно повисоко ниво, да дојдеме до елитните спортисти. Значи, тоа школа е направено се со цел да создава елитни спортисти и елитни репрезентативци. Наша главна цел е да го наоѓаме талентот, да ги пронаоѓаме талентираните деца, да ги лоцираме, да ги донесеме во нашето училиште, за да можеме да ги ставиме во тренажен процес каде што децата тренираат секој ден по 2 часа од сабајле, како што сите други деца имаат часови по физи, по јазик, по било кој нашите оние факултативни деца, факултативни предмети, нашите деца првите часови им се со спорт, се бават со тренинг, 2 часа од сабајле тренинг и во текот на некои имаат и во текот на по 2 пати тренинг во текот на денот и надпреварување. Прво помеѓу нас екипите, што ги имаме, пошто имаме 4 кошарка селекции и некои надпревари со други клубови, па сега со новиот буџет што го имаме школото, ќе имаме и меѓународни надпревари. И кога сме веќе кај кошарката, бидејќи некако започнавме со тебе, со единствената машко, види, две дами овде и од машкото почнавме, но добро. Колку сте вие задоволни и дали навистина има добри кошаркари, зборувам во младината? Добар кадар, но да речеме. Нешто кое што може ке го гледаме и во македонска репрезентација, и може би во некои светски сили. Токму така има кадар, треба да се селектира прво правилно, да се насочат децата,
бидејќи во нашата академија работат и стручни тренери што се опфатени во сите спортски клубови, подобри спортски клубови, значи истите тренери што се и во спортските клубови тренираат и кај нас во академијата. Единствено нешто што треба е само да ги лоцираме талентите, да ги донесеме кај нас во училиште, да ги имаме, да ги имаме правите деца е многу важно за да може да ги развиваме. Не може секој дете да биде член во секоја академија и не може секој да биде врвен спортист. Сепак треба да има некои генетски предиспозиции и многу работа. Веројатно и Никола, самото негово спортско еволуирање, да кажеме, нели, или ќе се откаже да речеме, или нема да ги дава резултатите постојано во континуитет. Така, и нашето школа нема да го достигне, да го достигне тоа за што е така, наменето за создавање на елитни и врвни спортисти. Така, Милева, кои се оние критериуми кои што треба да ги имаат децата за да се добри спортисти? Секој година, као и ова година, што ќе има крајем април, у некои паралелки, некои у мај месец ќе имаме селекции каде ќе доаѓаат сите млади надежи од Македонија. Значи имаме у 6 градови, мислам дека ќе биде, зависи како од кој спорт, у кој град. Каде ќе имаме селектирање на деца, значи секогаш одат тренери таму каде се имаме поставлени критериуми под кои би требало тие деца кои собрат најше бодови, да влезат после тога у академија. И на крај веројатно како и ова година мислам да ќе направиме да од сите деца пак уште една селекција на крај да имаме конечна каде ќе се избира децата која ќе дојдат у академија ради тоа што овие години кои работиме полека покажуваат резултат. Прогрес, значи, напредок постои. И тоа голем напредок поради тоа што спомнавте дека фудбал не е у некоја голема листа у ФИФА, меѓутоа и Тина само ќе каже, ние сме поносни на наши фудбалери кои има направен голем успех. Така. Значи, млади, млади фудбалери, кадар, млади, така? Така, кадар имаме, што треба да бидеме поносни на нико. Исто што се ракомета тиче, ние у наша академија имаме од втора, трета и четврта година репрезентативки кои више бранеа боите на младинска репрезентација и се пласира на едно европско првенство. Браво. Ова година имаме и кадетско првенство кај нас у Македонија, каде исто главни костур ќе бидат ученички од академија. Значи, да целта што е створена спортска академија дава свој резултат. Значи, ако постоиме многу мали период, резултати више се видни. Така да, сите деца кои ќе бидат у академија, ќе бидат млади надежи кои ќе ги бранат боите уединена на Македонија. И ајде да го видиме фудбалот до каде, бидејќи ете ние може би неблагодарно, така што кажавме, меѓутоа ние ги гледаме оние статистики кои што ете може да кажам. Баш неблагодарно, мам, ние сме поносни по нас. Така, одлично. Тина, низ вашата призма, еве, колку години сте веќе во самата академија? Јас сум прва година во академија, да. Честитки, одлично. Благодарам. Исто така, значи од претходните генерации, генерацијата што е завршена, има доста членови кои се во репрезентација. Така. Од младите прогласен исто така е Лиф Елма за најдобар млад спортист. Исто се уште наш член е во академијата трета година. Така. Програмата на кај фудбал се работи преку изготвен УЕФА проект, значи критериуми преку УЕФА. Тренерите кои што се во фудбалот исто така се селектори на фудбалските... Нам добро познати имиња и презимиња, апсолутно. Така, да. И самите, значи, ученици, спортисти се под добар надзор, каде што директно они може да идат во репрезентација под нивна селекција. Па... Да, чисто, сетисфакцијата така ваша да се работи со оваа млада сила изминативе години. Никола спомена веќе две години... Енергија. Забава, уживање, концентрација, дисциплина. И можам да замислам кога ќе излезе некое добро дете од таму, какво е чувството. Тоа импонира фактот да знаете како. Да не, на сите нас не импонира тоа што децата излегуваат прво пред све како добри спортисти, ама како и добри ученици. Пошто нашата школа е едино школа која бара успех. Значи, ни еден ученик од спортска академија не може да помине у следна година ако нема 3,5 просек.
Значи, значи ние сакаме добри спортисти, ама сакаме и образовани спортисти. Со едукација, со така, кога излезат негде од Македонија, да не престават у висока светлата. Да знаат, да дадат изјава, да кажат нешто убаво, така е. И баш ради тоа ми е драго што више спортисти кои излегуваат и не престават, се наш голем амбасадор. Ние имаме, морам да спомнам и две девојки од четврта година која беа у Германија на еден, можда конгрес, тако нешто, каде луѓето не очекуваат дека ние у спортска академија имаме тако талентирани деца. Каде се вратија само со похвали, значи невидено за спорт, како спортисти отидат тамо и не може да веруваат дека у спортска академија ние имаме такви млади надежи. Така да, значи не е само на спортот, него и на други планови каде одат на други патишта, каде одат наши децата, не представуваат у најубаво светло. Тоа е некоја стратегија што го има самото средно училиште, што е навистина за пофалба. Ме интересира, да речеме, ева, овие деца кои што сега треба да се образуваат, кои што треба да се градат и како врвни спортисти и така натаму, што е пак нивната сатисфакција, односно, што е ова што ово училиште го прави поразлично од останатите спортски училишта? Тоа, со самото тоа што има два часа тренинг, дневно, мислам, дневно, така. И можност за индивидуално напредок и индивидуална работа, сето тоа го добиваат децата бесплатно заради тоа што тоа не може секој родител или секоја семејство да се препушти, токму така, во нашето училиште значи добиваат бесплатни тренинзи, бесплатни индивидуални тренинзи, добиваат стипендија, смештај, опрема, буквално се што е потребно за да може еден спортист да се развива во следните фази, сите 4 години. Да се чувствува и комфорно во своја собствена кожа, сигурно, така, апсолутно. Да, значи секој од децата со како што кажа Лела, со просек од 3.50 преминува во следна година, но бараме 4 просек за да ја добива спортска стипендија од нашето училиште, така да имаме високи критериуми и во школо и за тренинг. Единствено нешто рековме што треба да направиме правилна селекција, да ги одбереме правите деца. На тоа сакав да се надоврзам дека ние кошарка ќе почнеме со селективни тренинзи од 24 април, овој месец, значи од следниот понеделник ќе почне почнат првите селективни тренинзи. Поделени сме во 6 региони. Во сите 6 региони опфатени се скоро сите градови. Почнуваме со Кавадарци, регионот Кавадарци, тука ги опфаќаме Гевгелија, Неготино и околните градови. Имаме договорено во салата Јасмин во 10 часот прв селективен тренинг, продолжуваме во Струмица, го опфаќаме регионот Кочани, Штип, околните градови во 12 часот, на 25-ти одиме во Битола. Ви имате Прилеп, баш една спортска турнија. Буквално од град на град, се со цел да ги најдеме и да ги пронајдеме вистинските таленти, да ги донесеме тука и во еден затворен круг со школо и тренинг да стигнат до високи резултати. Значи продолжуваме Битола, Прилеп, Ресен, тој регион. Ке ја прочишлате Македонија. Да, следниот регион останува Охрид, Струга и, и Дебар. И последното ќе биде во Гостивар, се извинувам, го заборавивме. И последното ќе биде Скопје, Куманово и околните. Да. Значи, чисто да прашам, во ТЕК каде може да се информираат, избрифираат гледачите и чисто да се, дали има простор за новите млади? Значи, кошаркарските информации одат на Кошаркарската федерација на Македонија сите информации. На нашата спортска академија имаме вебсайт, имаме... Кој е вебсайт, да само да споменеме? Државна спортска академија, фанпејдж, исто имаме сите тековни информации од таму, да ги имаме и сите наши гостувања, турнири, исто и како и денеска од емисијата ќе има таму. Значи, сите федерации исто така се задолжени да испратат до клубовите известување дека правиме селективни тренинзи за да можат да бидат информирани сите деца навремено и да дојдат да
и да учествуваат во селективните тренинзи. Супер. Одлично. Само што оние ова се дел од идните планови, меѓутоа кои што се случуваат за многу скоро време. Со Милева зборевме телефонски Словенија, значи кои се да следните на кои се идните планови што има? На училиштето и еве во секоја групација посебно. Што ка се случува? Значи сега пред све не престои селектирање. Тоа е план како што е за школото. Меѓутоа што спомнавме Словенија 2017, имаме и Македонија 2017. Тука се више 11 репрезентативки од Спортска академија се изборија, значи членовите на младинска селекција. Меѓутоа јас сум многу поносна и како ментор и како класна затоа што и од втора година три девојчиња се више како каде кине у младинска репрезентација и тоа беа големи подршки, тоа со голманите Амра Илјаз и Јована Мицеска. Сакам да ги затоа што се Амра поготово фантастична. Е бил феноменална, не фантастична, него феноменална. И што вика да даде Господ уште такви голмани да имаме во Македонија, кога девојчиш со две години помала од своје, им донесе голема победа на Македонија. Браво. Супер. Препоставам ти не и во фудбалот, така што може да... Да, имавме пријателски надпревари со Академија од Словенија. Во соработка со директорот и Федерацијата, исто така ќе има други меѓународни надпревари, но тоа се после селекцијата ќе. Значи прво ја чекаме она главна селекција. Значи во текот на летото нема стопирање. Така или? Па не. Ќе има малку одмор. Не, за летото. Тоа прашам, не знам сам за знае да дозволи. Тренизи во спортска академија траат колку трае школска година. А така, значи има корелација со. Нама се тренизи настава. Значи како што у други школи имаат физика, хемија, нашите деца имаат тренинг, тоа им е настава. Лесно се адаптираат со врските, оке? У токму на една школска година имаме околу 640, зависи 650 часова по спорт. Значи само тренинг. Значи 19 часова неделно ние имаме тренинг. И тоа е оно што не разликува од други училишта. Значи и нашите деца се образовани, пошто имаме и ние други стручни школи каде нема по едини предмети. Кај нас нема 4 предмета у школа. Нема физика, хемија, ликовна и музичко. Сите други ги имаме. Други сите предмети ги имаме. Значи у економско ако одите нема да имате тие предмети, мислам. Та бау тема дека ќе останат необразовани деца у спортска академија не држи вода ради тоа. Така. Затоа што ако одат у учителско исто се, значи они се определили за тоа и за тоа имаат и толико часова по тренинг. Тоа е наша школа каде се разликува од сите и ние сме поносни на тоа што успеа ова држава да направи нешто што е треба. Ние како спортисти сме најголи амбасадори за една држава. А поготово кога више сега на овие млади години тие деца више дават резултати. Значи дека стварно спортска академија како е основана и е добро што е основана. Веројатно и многи други спортисти и ние кога бевме помлади да имавме тако нешто наше време, сигурно би давали уште поголеми резултати. Ми се најжив сега, убаво да убаво е да се така слушат вакви убави. Многу голема предност дете што има талент, а учи во друго училиште, подобро да се развива во нашето училиште заради тоа што ќе добива повеќе тренинг со самото тоа што повеќе часови ќе работи и ќе има 100 пати поголем потенцијал да се развива подобро отколку во другото училиште. Тоа збориме за спортисти, не се значи сите деца родени за спорт, ама, не се лабугу. Нормално. Така да. Затоа се тие селекции. Така е. Значи овој период кога се они од прва до четврта година средно, тој е период кога спортисти треба највише да напредуваат. Значи у тој период или си или не си шојкат. И затоа извинувам, нашето училиште има и пропратни спортови што помагаа точно во спортот каде што треба да бидат, како на пример, значи имаме атлетика, атлетика, имаме психомоторика, тие се многу важни предмети што ќе помогнат побрзо да се развива детето. А и за менталната хигиена на секој поединец. Токму, токму така. Удлично. Се надам дека уживавте, нас не беше чест да ја представим оваа приказна. Следен пат се договоривме заедно со Милева дека ќе ги имаме и младите спортски сили да представиме. Да видиме, да видиме тие што ќе кажат, да колку што ќе кажат за нас, да. Строги, какви се часовите и така натаму. Иако познавајќи ја. Знаете што, ние сме строги што се тиче школство, што се тиче учење, деца мора да учат. Така е. Никој од нас не сака необразовано дете да излезе од наша академија. Така. И сите што доаѓаат мора да сватат дека ние да стараме спортисти,
Али сакам само да има добри деца. Вие многу добро кажавте. Не сам амбасадори на Македонија, ти треба да бидат амбасадори на токму оваа спортска академија. Тачно. Дели? Апсолутно. Се знае дека таму. Благодарам уште еднаш многу што бевте дел од утринскиот филм, ќе се видиме во наредна прилика или пак може би еве откако ќе се направи селекцијата, зашто да не. Зашто не? Па да ги понудиме за гледачите најдобрите. Така е. Беше чест и задоволство што. И наме исто благодариме. Благодариме и сакаме на цела македонска јавност да им честитаме Великденски празник. Така е, да. Одлично. Ќе се продолжи викендот дефинитивно. Убав викенд, широк викенд, ние продолжуваме понатаму со утринскиот хит. Нашиот е повторно. Слушаме со Скин. Уживајте.